помеѓу останатите теми за кои што Весна Велкова и Жаклина Лазаревска, претеничката од СДСМ, ке разговараат, е јавната расправа за предлог законот за изменување на законот за социјална заштита. Весна, повелете со господја Лазаревска и кои се останатите прашања? Така е, Чаловски, денеска со Лазаревска ќе поразговараме за уште една јавна расправа. Овој пат јавната расправа е на Комисијата за труд и социјална политика. Ќе се расправа таму со аргументи за и против носење на законот за социјална заштита. Нова јавна расправа поканети се бројни гости, професори, но и представници од невладини организации кои поблиску ја познаваат проблематиката и потребите за лицата со посебни потреби. Добро утро, господа Лазаревска. Добро утро, ви благодарам за поканата. Навистина ми е чест да присуствувам на денешната ваша емисија. Благодарам. Веднаш ќе почнем со прашање. Денеска имаме јавна расправа за законот за социјална заштита. Овој закон беше малку подолго време заглавен во собранието, ми се чини околу половина година. Конечно, еве имаме јавна расправа и во предмалку во разговорот што го водевме, рековте дека веднаш потоа се надевате дека ќе биде изгласан. Што се предвидува овој закон? Токму така. Овој закон, всушност, ова е само една дополна и измена на законот за социјална заштита во членот 76, каде што се дефинира улогата и кои се лица ја имаат можноста да добиваат лични асистенти. Во измените се однесува само на старосната возраст. Од 18 до 65 години лица со потешки и најтешки физички попречености, меѓутоа и потполно слепите лица имаат можност, значи според законот од 2019, да имаат и услуга личен асистент, кој што е прилагоден и избран според потребата од нивната попреченост, како би им овозможил да тие нормално обавуваат работи каде што им е потребна асистенција. Ние сега со новата измена вршиме нели зголемување на можноста да и децата од 6 годишна возраст, кои всушност се и влезени веќе во образовниот процес, да може да бидат корисници на лична асистенција. Што значи сега наместо од 18 до 65 годишна возраст би гласел од 6 годишна возраст деца до возрастни од 65 годишна возраст би ја користеле таа услуга. Зашто би ја користеле ова? Би ја користеле, точно. Да. Значи, секое лице има индивидуална потреба од тие лица со тешки попречености и потполни слепи. И затоа во моментов морам да ви кажам дека се работи на класификација на функционалностите, во кој што ќе се одредува и ќе се има индивидуален пристап и определување на кое лице што му е потребно. Значи, индивидуално. Потреба за помош при храна, облекување, лична хигиена, меѓутоа и кај зборуваме овие што се во образование, имаат потреба и можеби помош и за образование, што значи дека имаме и образовни асистенти, тие се една друга категорија која што во пилот програма се внесени во одредени општини кои што прифатиле да пилотираат на овој проект. Меѓутоа, ние сакаме тоа да го воведеме и да биде како дел од образовниот процес, како би имале целосна поддршка на сите лица кои што би влегле инклузивно со вклучување на лицата со попреченост во редовната настава. Значи, личните асистенти се однесуваат на потребите на индивидуата која што има тешка или многу тешка попреченост или потполно слепило, како би можело да ги обавува своите животни функции со помош онака како што ние другите лица ги обавуваме самостојно. Овој закон ми се чини по претходните разговори со ваши колеги, но од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, некако навистија дека ќе го поддржат. Од кој се има поддршка? И уште едно вака мало подпрашање додека сме кај опозицијата. Зашто има замерка? Мислам дека во еден дел од законот нешто преговараат. Така.
Значи, денешната јавна расправа ќе се одржи со цел ние пратениците. Сега сме помеѓу двете читања. Првото читање помина без проблеми. Ние донесовме заеднички заклучок дека има потреба од промени во Законот за социјална заштита во делот на нели лицата со попреченост и личната асистенција. Меѓутоа и заеднички заклучивме дека е потребна јавна расправа на која што ќе се слушнат зборовите, барањата, забелешките на лицата кои што се и со попреченост, кои што ги представуваат. Лично се представени или преку здруженија на граѓани, здруженија на родители, на деца со попреченост и лица со попреченост, слепи лица, ние би ги слушнале и тогаш би разговарале за во второто читање, кога е амандманската расправа, што би можеле да подобриме. По мене мислам дека и според она што говореа во првото читање од опозицијата има забелешка зошто лица до 65 годишна возраст, што со понатаму со лица кои што се со попреченост, а имаат повеќе од 65 години. Морам да ви кажам дека со законот, нели имавме драстични измени во законот во 2019 година за социјална заштита, ние воведовме повеќе услуги за различни категории. Тогаш во тоа во овие лица во тој закон се точно во членот 76 се личните асистенти и какви услуги даваат тие точно таму е дефинирано сега од 18 до 65 годишна возраст, меѓутоа за лица кои што се над 65 годишна возраст во истиот тој закон си постои посебна клаузула и посебен член со кој што лицата над 65 годишна возраст, тука не е значи кажано прецизирано дали се и ограничување има, тоа може да бидат и здрави лица, меѓутоа тоа се возрастни лица на кои што му е потребна нега во домот, ние воведовме услуга нега во домот на лица со над 65 годишна возраст. Што значи дека воопшто не се во право дека тие лица нема да имаат помош. Само тоа е регулирано во друг член од овој исти закон и услугата значи всушност помош на лицата над 65 годишна возраст. Ќе поминам на еден закон кој е така блокиран во собранието од ВМРО ДПМН за законот за наставници и стручни соработници во основното и средно образование, со кој како што вели ВМРО, како што велите нели вие како власт, трајно се решаваат вработувањата на околу 4700 наставници. Точно. Зошто е блокиран овој закон? Точно. Мислам дека од политички причини и тие се свесни дека овој закон за наставници и стручни соработници во основното и средното образование. Дали трајно... затоа што сега се локални избори па имаме на локално ниво? Има тука значи многу теми за дискусија, повеќе мислам дека е политичкиот момент. И начинот на размислување во однос на тоа во која насока треба да се движи образованието. Ние сметаме дека образованието треба да биде целосно растеретено од политички притисок и лицата кои што работат, наставниот кадар и стручните соработници, да бидат растеретени од стресот дали ќе бидат тие секоја година наредна примени со договор на дело или со определено време. Ние предлагаме нивниот однос во конкурсот да биде на неопределено. Што значи дека секој наставник кој што си ги исполнува условите и биде примен, добива решение. Нема потреба од комисии, од изминат период за да помине период па да тие добијат трансформација, ниту од политичко влијание, која и да биде гарнитура, ќе мора да си постапи соодветно системски според законот и на тој начин ќе ги растеретиме од грижи, ќе им дадеме една економска и социјална сигурност на наставниците, меѓутоа и ќе им помогнеме на децата кои што секогаш се приврзуваат кон наставниците и со менување на политичките елити, ако настанат промени во наставниот кадар, тоа е голем стрес и за децата, меѓутоа и за родителите. И ние тука сметаме дека навистина нема потреба да се блокира, тие се уште не дозволуваат во прво читање да го поставиме на дневен ред. Со процедурални забелешки не доаѓаме до отварање на дебата, што значи
пуштение во редовна постапка и сметаме дека ако се отвори дебата, ние сите заедно треба да заклучиме дека понудениот закон е добра основа за да можеме да одиме во понатамошна собраниска процедура. Кој е образложението што го куцат овој закон? Значи, тие имате разговор со нив, диалог, дали има за овој закон? Дали се деблокирало? Значи, не доаѓаме до дискусија по законите, затоа што тие одбрале пред донесување и поставени се тие како на дневен ред пред изгласување на дневниот ред и отварање на расправа по законот, да почнеме материјална расправа и расправа воопшто за тој закон. Тука би надополнала дека покрај трајното решавање на статусот на вработување на наставниот и стручниот кадар во образование, ние имаме предложено и кариерен, меѓутоа и професионален развој и соодветно на секоја индивидуа како ќе напредува, секој да се труди да биде подобар, имаме веќе и посебни членови за наградување на основната плата, посебни коефициенти кои ќе ги стимулираат и морално, меѓутоа и материјално наставниците. И ќе прават разлика меѓу поквалитетни по луѓе кои што се трудат да дадат на вистина се од себе во воспитно-образовниот процес и луѓе кои што сметаат дека образованието само е добро ситуирање, и статус кво остануваат на не надградување на своите професионални меѓутоа и кариерни. Со уштеден закон овде во собранието се најавува блокада. Дали е стигнат законот за дигиталните учебници затоа што беше повлечен па повторно? Беше повлечен од причина што сега дали повторно во собранието? Да, доставен е со европско знаменце бидејќи тој во многу е поврзан со европската регулатива во делот на образование и од СЕП веќе му се дадени директиви кои што според европските директиви задоволува да биде ставен со како закон со знаменце, европско знаменце. Овој закон за дигитал, за учебници се вика, да, и други дидактички помагала во образованието, всушност многу се исполитизира и мислам дека навистина доби еден непотребен тек кај родителите кои што не го прочитале и кај оние кои што навистина не, бидејќи не се отвори дебата во собраниево за да ние можеме да ги разјасниме работите, така да гледам дека се групираат одредени лица кои што малку е контрадикторно, тоа го прават на социјални мрежи со корисна IT технологија, дигитална технологија. Значи, прават Facebook групи, што е легитимно, прават Zoom состаноци, а истите се против дигитализација во образованието. И тоа е малку контрадикторно, а и самото име на една група која што вчера знаете да, имаше. Вчера беше одбиена иницијативата за референдум на невладината иницијатива учебници и настава мора да има. Значи, самото име е контрадикторно. Учебници и настава мора да има, секако. И учебници ќе има, и настава ќе има, и настава има. Ова што е, тие ги мешаат по имите онлайн настава која што беше неминовно заради коронавирусот, што е заради заштита и на наставници, меѓутоа најмногу заради заштита на децата, и беше избран комбиниран метод во одредени со физичко присуство, меѓутоа во други нели паралелки онлайн настава што се одвива беспрекорно, и тоа може да го разберат родителите кои ги имаат дома децата и кои гледаат дека навистина се усвојуваат знаењата, меѓутоа и наставниците. Мене ми е малку симптоматично зошто се мешаат дигитални учебници и онлайн настава. Дигитален учебник е сосема друго нешто, не е онлайн настава. Тој значи покрај печатен учебник да биде и во дигитална форма откупен правата на авторот и притоа во него да може да се дополнат и да има аудиовизуелни дидактички можности да некои појави, процеси се видат и визуелно. Така, Лазаревска, уште накратко толку ни дозволува времето. Дали ова некако е показател со сите овие закони образовни, да ги наречам, дека локалната битка за победа на локалните избори те се води току на оваа тема образованието, затоа што е најблиску до граѓаните, што, нели, затоа што се засегнати со своите деца? Мислам дека овие големи реформи кои што се
предложени од Министерството за образование и наука во сферата на образованието, тектонски пореметувања, добиваат одредена реакција за спречување на промени во образованието, а сите можеме да заклучиме до кој степен ни беше доведено образованието и дека треба да имаме промени. Треба да се усогласиме и со европските текови во образованието, меѓутоа и мора да измениме начин, пристап на усвојување на знаењата и воспитувањата на децата во основните и средните училишта. Јас мислам дека, бидејќи основните и средните училишта се под ингеренција на локалните самоуправи, а доаѓаме сега пред локалните избори, да. Мислам дека неправилно политички се експлоатира оваа тема и се дава таков отпор и се потикнуваат родителите да мислат дека се случува нешто лошо, а кога ќе видиме кои промени настануваат од следната учебна година, само во прво и четврто одделение, и се што зборува се не е точно. Ке се укинува историја, па тоа одат на малку национализам, па потоа дека ке се укинуваат работните места, па се аму нудиме закон за наставници со кој се гарантираат работните места, не го прифаќаат. Значи се политизира за да се поентира на предстојните локални избори. За жал. Меѓутоа, има тука и една убава работа, ја заѓам од образование, пак никогаш олку високо и дискутабилно не е било образованието во целата популација, во целото општество кај нас, што значи дека образованието си го добива местото, пиедесталот во општеството и сите кои што сме загрижени, а тука се и деца, так, и родители, так, и наставници, учествуваме во давање своје мислење, тоа е демократијата, и во креирање на тие образовни политики. Ви благодарам многу за разговорот. Јас ви благодарам што бев поканета на вистина. Така. Ова беше нашиот разговор со пратеничката од редовите на СДСМ Лазаревска.